СДС ја лажеше јавноста. Во опозиција обвинуваше дека државата се задолжува пред секоја аукција на државни записи, а сега секоја втора недела го користи овој метод и ги задолжува граѓаните. Тоа што СДС и за ним блиските медиуми до пред некое време беше криминал, сега им стана редовна пракса и нормална работа. Ова е лицемерието на Зоран Заев. Ова е само потврда дека безочно го лажеа сопствениот народ. Имено за 40-тина дена владата на СДС ќе ја задолжи државата само по основ на издавање на државни хартии од вредност за 73 милиони евра. Ова значи дека во просек секој ден државата, заклучно со идната аукција, ќе ги задолжи граѓаните по 1,5 милион евра. Патем владата на СДС и министерот Евдовски упорно молчат за што ги трошат овие пари. Стравувањата кај јавноста за надомаќинското задолжување се оправдани, бидејќи со идната аукција од 13 милиони евра ќе се покријат само 290.000 евра долгови кои достасуваат. Дали овие средства од над 12 милиони и 700.000 евра ќе се користат за покривање на вработувањата на партиските војници и шарените револуционери во владата или можеби за набавка на октоподи, морски плодови и цвеќиња за аранжирање?